Расте бројот на граѓаните кои мислат дека на раководните позиции во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и Агенцијата за електронски комуникации се поставуваат луѓе кои се блиски до одредена политичка партија, покажуваат резултатите од истражувањето на овие две регулаторни тела. Според анкетата, поголемиот дел од граѓаните, иако се запознаени со постоењето на овие агенции, сепак не знаат што всушност работат АВМУ и АЕК, а често и ги мешаат нивните надлежности. Мнозинството граѓани тие што ги препознаваат, агенциите не се доволно запознаени со нивните надлежности, што всушност работат овие две, слушна ли, меѓутоа не доволно знаат која е улогата на овие две регулаторни тела. И уште еден тренд кој што расте, кој што е загрижувачки, зашто расте, е дека над 60% од граѓаните сметаат дека на раководните функции на двете агенции се поставуваат на раководните функции само личности кои што се блиски, само поради тоа што некои тие се блиски до одредена политичка партија. Билјана Бејкова од Инфоцентар вели дека институциите и оние кои креираат политики во земјата треба да преземат конкретни мерки со цел зголемување на довербата на граѓаните во овие агенции. Дефинитивно, граѓаните се уште не веруваат во институциите, не се доволно запознаени со работата на голем дел од институциите, особено регулаторните тела, тоа ќе го видите и во овие резултати. Не се секогаш убедени во нивната транспарентност, професионалност, па дури и независност, и тоа се оние предизвици со кои што и ние се соочуваме како граѓани, но и самите институции. Анкетата е спроведена од невладините организации, Центарот за европски стратегии Евротинк, Инфоцентар, Транспарентност Македонија и од Хелсиншкиот комитет. Проектот е финансиран од британската амбасада уште од 2016 година, а ова е втор дел од проектот. Инаку анкетата е спроведена од 16 февруари до 7 март годинава, а анкетирани се над 1200 граѓани.